Уредувањето на депонијата на Општинскиот центар Зрновци е една од првите активности со која се зафати градоначалникот Борчо Коцев, со цел соодветна заштита на животната средина, но и на земјоделските површини кои ја опкружуваат локацијата. Се работи за комплексен проблем, бидејќи неконтролираното исфрлање смет се раширило и на приватно земјиште, а поради неограденоста, ветерот на сите страни разнесува најлонски кеси и друг отпад. Во очекување на реализација на регионалната депонија во Свети Николско, уредувањето на локалната е приоритетно времено решение кое ќе ги даде очекуваните ефекти. Деновиве почнавме со расчистување на локалната депонија во село Зрновци, депонија која што фаќаше некаде околу 15 декари земјоделско земјиште. Се работи на нејзино уредување. Денес и во текот на утрешниот ден завршува со ова уредување. Продолжуваме од вторник уредување на диви депонии и собирање на смет и отпад во село Мородвис и уредување на земјишен простор во централното јадро на село Видовиште. Ова е привремено решение, но ние сме должни да создадеме поздрава, почиста животна средина за граѓаните на општина Зрновци. Согласно Министерството за животна средина, насоките се дека сите локални депонии ќе бидат дислоцирани во пролетниот период 2022 година. Мислам дека согласно упатствата ќе ги задоволиме потребите за изнесување на смет во општина Зрновци. Деновиве механизацијата на фирмата Калина го собира отпадот помешан со земја за да се спречи палењето на депонијата и предизвикување на уште поголема катастрофа. Наскоро се очекува да се исчистат и другите депонии во рамките на општината и да се создадат услови за соодветно одложување на отпадот без да се загадува околината или да доаѓа до палење.